Почитувани, претседателот на Општинската организација на СДСМ во Кавадарци, Горан Тодоров, и СДСМ ги трујат Кавадарчани и граѓаните на Република Македонија. Тодоров, како овластено лице на фирма за производство на вода, сторил кривично дело од член 215 став 1 од Кривичниот законик. Тодоров свесно пуштил во употреба вода со екстракти од марихуана. Имено, фирмата Кодингорска, во која што претседателот на Општинската организација на СДСМ Кавадарци, Горан Тодоров, е директор, во период од неколку месеци вршел измама на потрошувачите во Република Македонија. Фирмата Кодингорска, во која Тодоров е директор, продавала вода со вкус на марихуана, со тоа кршејќи ги законските прописи во Република Македонија. Фирмата претставувана од Тодоров немала дозвола за пуштање во промет на марихуана за широка потрошувачка. Иако тој не поседувал дозвола од Агенцијата за храна и ветеринарство, свесно ја пуштил водата во промет, исто како да ја има. Со тоа, Тодоров, како овластено лице, директно го прекршил член 215, став 1 од Кривичниот законик, со што му се заканува казна затвор од 3 до 10 години. Тодоров, како овластено лице, извршил кривично дело кое што се гони по службена должност и јавното обвинителство е должно да поведе постапка против него. Доколку јавното обвинителство не постапи согласно законот и не го процесуира случајот, одговорност ќе има по 12 април, како за сторителите, така и за помагачите кои не постапуваат согласно случајот. СДСМ се виновни за измамите, поразите и криминалот. СДСМ и Зоран Заев никогаш повеќе. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.